Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте на часот по хемија за 8 одделение во училницата. Јас сум наставничка Фотинула Димчевска од Општинското основно училиште Ѓорѓија Пулевски од општина Аеродром, Скопје. На овој час ќе ја проследиме наставната единица идентификување елементи во соединенија од третата наставна тема прости супстанци, соединенија и смеси. Што ќе научиме на овој час? Ќе научиме да идентификуваме елементи од кои што е составено некое соединение со постапката обојување на пламен и дека овие испитувања со обојување на пламен можат да се користат за да идентификуваме елементи во дадени соединенија, поточно да ги идентификуваме металите во некој од соединенијата. Бидејќи зборуваме за елемент и за соединение, пред да почнеме со наставната единица да се потсетиме што е елемент и што е соединение. Хемиски елемент представува множество од атоми со еднаков број протони во јадрото. Таквите атоми ги нарекуваме еднородни атоми. Бидејќи досега ги изучивме хемиските символи на првите 20 хемиски елементи, па во примерот ви се дадени символи на неколку хемиски елементи, како што е литиум, натриум, магнезиум и калиум. Што е соединение? Соединение е сложена супстанца, составена од два или повеќе атоми на различни хемиски елементи. Како пример за соединенија се дадени натриум хлорид, калиум сулфид, магнезиум оксид и калциум флуорид. Од дадените формули можеме да ги идентификуваме хемиските елементи што ги образуваат овие соединенија. Па така, натриум хлоридот е составен од еден атом натриум и еден атом хлор. Составот на калиум сулфид е два атоми калиум и еден атом сулфур. Магнезиум оксид, еден атом магнезиум и еден атом кислород, и калциум флуорид е составен од еден атом калциум и два атоми флуор. Многу лесно е да ги идентификуваме елементите кога ни е дадена хемиската формула. Меѓутоа, кога имаме соединение на кое што не му го знаеме составот, во тој случај хемичарите користат различни начини и постапки за да ги идентификуваат елементите во едно соединение. Па една од тие постапки е така наречената постапка обојување на пламен. Елементите можеме да ги докажеме, а посебно солите на алкалните и земно-алкалните метали, кога ќе ги внесеме во пламенот на бунзеновиот пламеник, тие даваат интересна карактеристична боја, според која може да се идентификува за кој метал станува збор. Така, на сликата што е дадена, прикажана е идентификација на натриум во соединението натриум хлорид. Гледаме дека ова соединение, внесено во пламенот, дава интензивна жолта боја, што е доказ дека во ова соединение натриум хлорид, во еден од елементите што го сочинуваат ова соединение е натриум. Исто како натриумот, може оваа постапка да се употреби за многу други метали и на овој слайд ви е прикажана бојата што ја даваат различни метали внесени во пламенот. Така, например, литиумот дава темно-црвена или кармин-црвена боја, за натриумот кажавме дека има интензивно жолта боја, калиум, рубидиум и цезиум даваат виолетова боја, калциум, портокалово, керамидаста и така натаму. Само треба да напоменеме дека не секогаш можеме точно да утврдиме за кој елемент станува збор. Зошто и како? Па, например, калиумот, рубидиумот и цезиумот
Сите три метали, внесени во пламенот, даваат виолетова боја. Разликата е само во интензитетот на бојата. Некои се со посветла боја како што е рубидиумот, а калиумот е со потемно виолетова боја. Како и да е, оваа постапка е многу ефикасна и се користи за идентификација на елементите во соединенијата. Во следната табела можеме да видиме испитувани елементи на метали во некое соединение и каква боја даваат кога ќе ги внесеме во пламен. Па гледаме дека литиум дава темно црвена боја, калиум виолетова, веќе ги спомнавме, натриум интензивно жолта боја, бариумот бледо зелена, бакарот сино зелена, оловото сино бела. Се надевам дека ќе успеете да ја научите оваа наставна единица, лесно ќе ја совладате. Ви посакувам добро здравје и се слушаме во некоја друга училница. До видување!